Началникот на Генералштабот на АРМ, генерал подполковник Мирослав Стојановски, во интервју за Радио Слободна Европа истакна дека доколку финансиски не се поддржани реформските процеси не само во армијата, туку и во која било друга институција, тие ќе бидат забавени или ќе бидат загрозени. Искрено се надевам, врз основа на проекциите кои се направени за растот на БДП во наредниот период, дека тоа нема да се случи, дека буџетот за армијата во наредниот период ќе расте и ќе се врати на оние позиции кои ги имавме пред многу години. Армијата е навистина специфична институција, специфична во смисла дека е еден од носечките столбови кога станува збор за реформските процеси. Нашето приближување кон НАТО пред се и во многу зависи од реформите во одбранбениот сектор, објасни Стојановски. Во секој случај, буџетот влијае врз процесот на модернизација и осовременување, вели Стојановски, и можам слободно да кажам дека последните години тој е успорен. Без оглед на тоа која политичка партија се наоѓа на власт, ќе си земам за слобода тоа и да го кажам. Потребно е да се посвети поголемо внимание на одбраната од причини што таа е пред се гарант на безбедноста и суверенитетот на една држава, истакна тој во интервјуто. На прашањето дали има политички амбиции, на пример некогаш да стане претседателски кандидат, началникот на Генералштабот вели дека никогаш не размислува за тоа да се одлучи за политички ангажман од причини што припадноста на армијата не подразбира такво нешто.